Во денешното видео ќе реагирам на вашите страшни, чудни, а можда и невозможни тајни. Океј, може да започнеме. Значи, не се многу тајни, вие не пишавте многу. Значи, го ставив ова стори тука, како што гледате. Реков да пишувате појќе тајни за да може подолго да биде видеото, ама како што и видов, немаше премногу. Мислам дека беа доста. Ова е трет дел на вашите тајни, така да лајкнете го и да, може да започнеме со првата тајна. Во слободно време сакам да си ги мирисам чорапите. И јас, брат. Кога бев трето одделение, наставничката не ме оставаше да одам во ВЦ и се постав на час. Абе, ма како, брат, да, значи, значи, ќе му речеш на наставничката со убаво: „Наставничке, дали можам да одам до ВЦ, ми се оди по ну?“ Ја фрлив мачката од петти спрат, дека мислев дека има девет животи, ама умре. Бо, о, колку сте ретардирани, жени се. No hate. Намерно кршам работи што не ги сакам за да ми купат нови. Па добро, искрено, не можеш да ги кршиш, може, на пример, да ги продаш и пари да направиш. Половиот орган ми е 20 сантима, не мора анонимно. Зошто вака правите? Зошто вакви тајни? Нема врска. Имам пукнато џам или прозор со топка, ама никој не ме виде и избегав. Од што причина го пукна џамот со топка или прозорот? Мојата тајна е дека си повторач папагал. Не сум. Јадам прсти на нозете со кечап и мајонез. Oh my God, bro. What the fuck? Не, не си сериозен, така не си. Не си сериозен. Како мал му го украдов точакот на еден другар, на грешка му го скршив и не му кажав. Брат, требаше му кажеш. А, еве уште едно имам напишано тој. Но пред една година му кажав. Добро е че му кажа. А дали му го плате точакот? Глуп сум. Немој да мислиш дека си глуп, паметен си, значи. Да, мојата сестра те обожава. Поздрави ја. За малку ќе ја скршев ногата поради машко. Why, bro, why? Зошто? Како поради машко? Бев на Диди парти. Oh my God, bro. Не знам што е Диди парти. Тој што знае нека пише долу во коментари. Ама како што гледам, да, толку се. За жал. Пишете долу во коментари што сакате да гледате на мојот канал, каков тип на видеа, какви видеа и што сакате следно да видите. И уште нешто да ви кажам. Извинете што ми е ваква неуба косата, ама буквално пред малце станав од спиење. Океј. И дечки, мислам дека дојдовме до самиот крај на ова видео. Да се напијам малце сокче. Пишете во коментар да снимам АСМР ако сакате. И дечки, ако ви се допадна ово видео, ставете лајк, ако не ви се допадна, ставете слободно дислајк. Субскрајбнете се на мојот канал и се гледаме во наредното видео. А до тогаш, поздрав!